Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Отворен унгарски конзулат во Охрид. Во 2016 година исплатена е најголемата поединечна штета во Македонија. Златната маска и ракавица од Охрид се најдоа на страниците на водичот на археолошкиот музеј на Македонија. Поемата Македонскиот стар и нов завет ја понесе наградата Григор Приличев за 2016 година. Истекува рокот за обнова на документацијата во Министерството за труд и социјална политика. Бизнисмени од Македонија и Србија. Економската соработка да биде пред политиката. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Во дневников избор на вести од светот и спортот, а започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Во Охрид отворен почесен конзулат на Република Унгарија. Најголемата исплатена поединечна штета во 2016 година во Македонија изнесува 398 милиони денари. Поемата Македонскиот стар и нов завет ја понесе наградата Григор Приличев за 2016 година. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Со свечена церемонија беше отворен конзулат на Република Унгарија во Охрид. Инаугурацијата на почесниот конзул на Република Унгарија во Охрид ја изврши Државниот министер за културно-научна дипломатија при Министерството за надворешни работи на Република Унгарија Иштван Игјарто. По официјалните обраќања следеше музичка изведба на учениците од музичкото училиште Методи Патче, отворање на изложбата за слободата и независноста. Со пригодна свеченост отворен конзулат на Република Унгарија во Охрид. Функцијата почесен конзул ќе ја врши Маријан Бојаджиев, кој на свеченоста беше инаугуриран од страна на Државниот министер за културно-научна дипломатија при Министерството за надворешни работи на Република Унгарија Иштван Игјарто. Денес политичките односи се одлични, културните врски се силни, а економските односи се во нагорна фаза. Унгарија е една од најсилните економии во Централна Европа со БДП од 130 милиарди долари. Постои силен потенцијал за натамошен развој на економските односи, културата и образованието, како и туризмот. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека отворањето на конзулатот ќе значи дополнително продлабочување на добрите и пријателски односи меѓу двете земји. Македонија и Унгарија споделуваат одлични економски и политички релации и културна соработка. И знам дека назначувањето на господинот Маријан Бојаджиев за почесен конзул на Унгарија во Република Македонија, во градот Охрид, ќе значи унапредување на оваа соработка на едно многу повисоко ниво. На свечената церемонија се обрати и заменик министерот за надворешни работи на Република Македонија Илија Исаловски. Во изминативе на 20 години, благодарение на заедничките напори и посветеност од двете страни, со Унгарија изградивме цврсти пријателски односи, воспоставивме партнерска соработка во повеќе области и негуваме континуиран, мощно активен и квалитетен политички диалог, кој е особено изразен меѓу министрите за надворешни работи. Представниците на унгарската амбасада истакнаа дека успешните односи продолжуваат и дека можност за одлична соработка особено се гледа на полето на туризмот, енергетиката, водостопанството, екологијата и земјоделството. Охрид, градот на светлината, светски познат за по своите културни вредности, заслужено доби место на листата на светското наследство на УНЕСКО. Не е само прекрасно летувалиште, туку представува духовна храна и инспирација на сите жители и посетители на отворени спрема културата. Свечеността беше надополната со музичка изведба на учениците од музичкото училиште Методи Патче и отворање на изложбата за слободата и независноста.
Отворањето на почесниот конзулат на Република Унгарија ќе ја доближи Република Македонија до евроатлантските интеграции, а ќе влијае и на Охрид како туристичка дестинација да биде попрепознатлива на туристичките работници од Унгарија, со што ќе се допринесе кон зголемување на туристите од овој дел на Европа, истакна градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски на денешното свечено отворање на почесниот конзулат на Република Унгарија во Охрид. Отворањето на почесниот конзулат на Република Унгарија ќе влијае врз подобрувањето на туризмот во Охрид. Исто така, на овој начин Охрид ќе биде попрепознатлив и попривлечен за унгарските инвеститори, истакна охридскиот градоначалник Никола Бакрачевски. А секако ќе допринесе многу за препознавање на Охрид како дестинација за унгарските инвеститори и се разбира за унгарските туристички работници, односно унгарските туристи. Градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски додаде дека работата на овој конзулат значително ќе придонесе и за искористување на унгарските искуства за доближување на Република Македонија кон евроатлантските интеграции. Инаку во Охрид досега имаше 4 дипломатски представништва, и тоа на Република Турција, Русија, Полска и Словенија, а конзулатот на Република Унгарија е петти поред. Охрид покрај својата историска и светска препознатливост како светско, културно и природно наследство, со отворањето на овој конзулат, петти поред, представува значајна дипломатска резиденција во кој голем број на дипломатски представници има чест да го запознаат нашиот убав град, а ние, како охријани, на тоа сме посебно горди. Инаку, очекуваната соработка на повеќе полиња, како и на полето на туризмот, ја нагласи и почесниот конзул Маријан Бојаджиев. 398 милиони денари е исплатената штета од страна на осигурителната компанија понос на осигурување на воздухопловот хеликоптер кој се сруши пред 2 години во Струмица. 15 осигурителни друштва кои функционираат во Република Македонија имаат доволно капитал, поточно доволно ликвидни финансиски средства да ги исплатат сите превземени обврски според договорот за осигурување, вели претседателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето на Република Македонија Климе Поповски. Македонските осигурителни компании имаат доволно ликвидни финансиски средства да ги исплатат сите превземени обврски според договорот за осигурување, тврди председателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето на Република Македонија, Климе Поповски. Според Поповски, минатата година во Република Македонија била исплатена најголемата поединична штета од осамостојувањето на Македонија до овој момент. Штетата изнесуваше 398 милиони денари и оваа штета беше исплатена од страна осигурителна компанија по основ на осигурување на воздухопловот, хеликоптерот, кој што се сруши пред 2 години, хеликоптер кој што припаѓаше на Министерството за внатрешни работи. Според Поповски, ова е многу голем износ на штета исплатен и за многу поголеми земји, но тој уверува дека осигурителните компании во Република Македонија се доволно ликвидни и истите имаат квалитетно реосигурително покритие. Осигурителната компанија имаше доволно ликвидни пари, тоа е оно што го зборувавме, што го потенцирав, имаше квалитетно реосигурително покритие и во нојдете момент не дојде во прашање дали има ликвидни средства за да се исплати таа штета. Значи, тоа е стварно релативно голем износ, поредбено дори и со други земји вака во регионов, една од поголемите исплатени штети. Регулатор за осигурителните компании во земјава од 2009 година Агенцијата за супервизија на осигурувањето во Република Македонија. Задача на регулаторот на агенцијата е да води сметка дали друштвата за осигурување имаат доволно капитал, доволно резерви и доволно финансиски средства кои што одговараат на превземените ризици доколку се случат штетни настани и дали истите можат да ги исплатат. Слободно јас ќе уверувам јавноста дека кај нас сите 15 друштва за осигурување имаат доволно капитал, доволно резерви, доволно ликвидни финансиски средства да ги исплатат сите превземени обврски по основна договори за осигурување.
Според Поповски, осигурителните компании во просек имаат 4,2 пати повеќе капитал од колку потребното ниво. Тој додава дека многу значајна работа е и квалитетот на реосигурувањето. Имено осигурителните компании немаат доволно капацитет да ги превземат ризиците и поради тоа тие се реосигуруваат, а агенцијата води сметка за квалитетот на реосигурителното покритие, кое што се врши во реномирани светски осигурителни компании кои што имаат висок рейтинг. Археолошкиот музеј на Македонија денеска го промовира водичот во кој на 130 богато илустрирани страници се опфатени околу 8000 најзначајни археолошки наоди кои се дел од збирката на музеот, а се откриени на територијата на Република Македонија во изминатите 70 години. Меѓу најексклузивните артефакти кои се представени во водичот се златната маска и ракавица од Охрид, бронзениот штит од Бонче, уникатните теракотни икони од Виница, тетовската менада, енеолитските дами и уште многу други артефакти откриени во Македонија, а содржани во археолошкиот музеј во Скопје. Водичот е објавен на македонски и на англиски јазик, а е поделен во 15 целини за различни периоди, од палеолитот до средниот век и османлискиот период. Поделен во 15 целини, водичот илустративно и текстуално представува сублимат на постојаната поставка на археолошкиот музеј на Македонија, преку кој е раскажана приказната за животот на минатите цивилизации, кои екзистирале на нашите простори низ сите археолошко-историски периоди: палеолитот, неолитот и енеолитот, бронзеното и железното време, класичниот, македонско-хеленистичкиот и римскиот период, доцната антика, но и средновековниот и османлискиот период. Директорката на археолошкиот музеј Весела Честоева истакна дека предметите кои се изложени во музеот представуваат единствена врска со нашата историја и предците. Според неа, задача на поколенијата е да продолжат да ја раскажуваат и пренесуваат историјата. Поделен е во 15 целини и водичот илустративно и текстуално на едноставен начин ни го илустрира животот на македонците и сите историски периоди одделно, преку приказната за предметите кои се изложени во витрините на музеот. Во него се опфатени експонатите од палеолитот, неолитот, енеолитот, бронзеното и железното време, класичниот, хеленистичкиот и римскиот период, доцната антика, средновековниот и османлискиот период. Водичот содржи повеќе од 200 професионални фотографии. Промовирајќи го водичот, професор доктор Елизабета Димитровска истакна дека ова дело го подготвија 18 музејски работници, истражувачи во сферата на археолошката теорија и практика. Структуриран во 15 уделни поглавја, водичот низ постојаната археолошка поставка на археолошкиот музеј на Македонија го упатува корисникот, тоест читателот, во организацијскиот систем на изложбените поставки, нивната тематска и хронолошка конфигурација и му дава насоки и упатства за следење на археолошките артефакти, аранжирани во посебни оделенија, за визуелна перцепција на изложениот музејски материјал и за функционалност на одјање во неговите содржински компоненти. Археолошкиот музеј, кој беше отворен во октомври 2014 година, има над 8000 артефакти. Се простира на три ката и површина од 6000 квадратни метри. Вредните експонати раскажуваат приказна од овие простори, од праисторија, палеолитот, па се до средниот век. Како што нагласи министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска, од отворањето до сега, музеот примил на 300.000 посетители од Македонија и светот. Жири комисијата за доделување на наградата Григор Прличев за најдобра поема за 2016 година при Националната установа Центар за култура Григор Прличев Охрид на состанокот одржан на 20 јануари годинава одлучи наградата Григор Прличев за 2016 година да ја додели на поемата Македонскиот стар и нов завет. Од трите поеми кои влегоа во најтесен круг, Слово горко непремог под шифра 892.000, Македонски стари нов завет под шифра Библија и Армагедон под шифра Кузман Капидан, жири комисијата за најдобра ја избра поемата Македонски стари нов завет, испратена под шифрата Библија. Текстот на поемата Македонски стари нов завет се издвојува со лирско-епското пеење, поставено на повеќе нивоа каде низ тонските созвучја одгласува простумот на татковината низ времен
вистинските длабочини. Македонски стари нов завет е поема која во себе ја вплотува драматичноста на времето и драматиката на обстојбите низ долгата низа македонски векови. Протокот на дејството кое надоаѓа од високите врвови на екзистентот, народот, понесува со својот полифоничен одглас на каскадната бујица низ спектарот на тонови и бои со силна ерупција на метафори. Тоа е една кратка збиена историја на битот на татковината, што во целата широчина ги отвора големината на просторот и длабочината на времето, од кои пулсира живата енергија на настаните, кохерентна градба на естетската хармонија низ лирско и епско созвучје. Стои во образложението на жири комисијата за наградата Григор Прличев. Инаку на конкурсот за наградата Григор Прличев за најдобра необјавена поема на македонски јазик за 2016 година пристигнаа 20 дела. Наградата на добитникот ќе му биде врачена за време на обележувањето на манифестацијата Прличеви беседи на почетокот од наредниот месец. Во петок на 27 јануари истекува рокот за обнова на документацијата за остварување на правата од областта на социјалната заштита. Од Министерството за труд и социјална политика апелираат сите кои досега тоа не го направиле да се обратат до најблиските центри за социјална заштита и да се пријават. Истекува рокот за обнова на документацијата за остварување на правата од областта на социјалната заштита. Од Министерството за труд и социјална политика апелираат сите кои досега тоа не го направиле да се обратат во најблиските центри за социјална заштита и да се пријават најдоцна до петок 27 јануари. Министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими истакна дека досега за обнова се пријавиле околу 22.000 корисници, а до истекот на рокот се очекува да се пријават уште неколку. Кај стручните работници од корисниците потребно да побараат само на увид важечка лична карта за себе и останатите понолетни членови во домаќинството и писмена согласност на подносителот, т.е. корисникот, за користење на неговите лични податоци во постапката за остварување и користење на правото на социјална парична помош. И при тоа се дава образец, изјава, кој е пропишан и е составен дел на правилникот. Ибрахими информира дека во тек е и обновата на документацијата за детските права, односно посебниот додаток за дете, детски додаток и родителски додаток за трето и четврто дете. Обновата ќе трае до 31 март годинава. Притоа носителите на правата, лично или преку полномошник, се должни да го пополнат барањето, изјавата за лични податоци и во однос на одредени права да ги достават бараните документи кои не се обезбедуваат по службена должност, односно документи кои треба да ги достават. И тоа за посебен додаток, лична карта од двајца или еден родител на увид во оригинал, за право на детски додаток, висина на плата од работодавец за претходна година и потврда за редовен ученик. Министерот информираше и за договорот што Министерството го направило со Комората на извршители, со кој било договорено пред да направат блокирање на сметка, извршителите да побараат од центрите за социјална заштита дали лицето е корисник на некое право од областта на социјалната или детската заштита. Ако е тоа случај, извршителите нема да смеат да ги блокираат тие средства. 100-панските комори на Македонија и Србија апелираат до владите на двете држави да направат се што е потребно за да не се нарушат добрососедските односи, бидејќи добрите политички односи се предуслов за зголемување на трговската размена. Стопанската комора на Македонија денеска соопшти дека на последната средба во Скопје, претседателите на Македонската стопанска комора и на Стопанската комора на Србија Бранко Азески и Марко Чадеш констатирале дека економската соработка треба и мора да биде пред политиката. На последната средба во Скопје, председателите на Македонската стопанска комора и на Стопанската комора на Србија, Бранко Азески и Марко Чадеш, констатирале дека економската соработка треба и мора да биде пред политиката. Македонија и Србија традиционално соработуваат економски, но имаат и соработка и во различни регионални и мултилатерални иницијативи. Последните 5 години обемот на трговската размена меѓу двете држави надмина 600 милиони евра годишно, со тенденции за раст. И во однос на инвестицијските вложувања, меѓу двете држави забележани се позитивни текови.
Во рамките на регионалната соработка посебно треба да се истакне основањето на Коморскиот инвестициски форум во август 2015 година. Со цел со заедничко коморско дејствување, соработка и усогласување на активностите заеднички да се придонесе за развој на конкурентноста на економиите во регионот. Секако треба да се истакнат и иницијативите за унапредување на соработката по дејности, особено во металната и електроиндустријата, како и во градежништвото, со формирање на конзорциуми и други облици на здружување, а со цел заеднички настап на пазарите во Западен Балкан, како и на трети пазари. Ефикасната соработка во областа на градежништвото и индустријата за градежни материјали помеѓу сите стопански комори од регионот на Западен Балкан ќе придонесе за заедничка реализација на конкретни проекти и заеднички настап на трети пазари, се наведува во соопштението на Стопанската комора на Република Македонија. Врнежите од снег кои денеска се со умерен интензитет во западните и јужните делови, утре ќе престануваат и ќе дува умерен, а долж повардарието повремено засилен ветер од северен правец. Од четврток облачноста постепено ќе се намалува и утринските температури повторно на повеќе места ќе бидат под минус 10 степени, а дневната за време на викендот ќе биде во благ пораст. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Екипата на ОДВА ви посакува пријатен ден.